Со досега невидена граѓанска комунална деструкција се соочува јавното претпријатие ИСР од Штип овие два дена. Од канализационата мрежа во населба Пребег специјализираната екипа извади куп камења, дрвја и делови од текстил. По дојава од жителите на улица Ристо Стојков, а екипите на работна единица Водовод и канализација изврши интервенција на отпушување на канализационата мрежа. По извршената интервенција се изврши увид на самиот дефект на канализационата мрежа и утврдено дека причина на целото запушување е фрлање на несоодветен шут во самата канализација. Оваа класична саботажа на системот не е досега единствена, бидејќи во голем број други случаи граѓани на Штип досега покажале ваков однос. Да, секако дека ја отежнува интервенцијата при отпушување на канализационата мрежа и затоа апелираме до граѓаните да правилно да ја користат канализационата мрежа, да не фрлат секој вид на материјал од типот на шут, камен, текстилен материјал, дрвја, влажни марамици, пелени, исто така се дешавало да фрлат во канализационата мрежа и сето тоа прави проблем на самата канализационата мрежа и граѓаните се соочуваат со огромен проблем. За во канализацијата да се сместат толку голема количина на камења е потребна силна намера, многу труд и споменатата комунална деструкција. Зошто овие граѓани го прават сето ова? Зашто не култура, не почитување и не дисциплина. Кога би имало дисциплина, јаки казни, тогаш би го собрале, као у западот, се што ќе падне, ќе си го стави у корпа. Немат памет, зашто треба да си стават у нешто, па у контејнер, па да не мора да ги става у канализација се. Тоа е нешто стварно чудно. Треба да бидеме малку културни, нели? Како можеме на западот, кога идеме, да бидеме како што треба, тука не можеме. Не е добро. Сето ова на останатите граѓани им прави големи проблеми, а ИСР непотребно инвестира пари и ресурси. Годишно за насилно предизвикани дефекти и нефункционалност, претпријатието издвојува илјадници евра, што на крајот повторно се од џебот на граѓаните. Но, во поголеми случаи, ИСР на помош ја бара и полицијата за граѓанска, но и материјална одговорност за сторителите.